Мајка супруга кариеристка, вака накратко може да ја најавиме Елена Петреска. Со децени успешно обстојува на македонската забавна естрада, а сите ја паметиме по хитот Симни ми ѕвезди, кој може би беше изведен пред 18 години, но секогаш е добро да се подсетиме на овој заразен ритам. Елена важи за девојка која едноставно знае како да жонглира со обврските во животот, но докажи и дека добро се снаоѓа во нови професии. Ја однесовме на улица Македонија, каде и дадовме интересна задача, а како се снајде, погледнете во продолжение. Здраво на сите, јас сум Елена Петреска и денеска решив да ја сменам професијата. Ми се смачи малку да бидам пејачка, па ќе прошетам еве тука по улица Македонија, ќе бидам водителка да ги прашам луѓето што мислат за мене. Еве, дечко што сака да се снима. Ајде, кажи ми ти сега дали ја знаеш Елена Петреска? Не. Како бе не ја знаеш? Не ја знам. Ништо, извини тогаш. А може ли ние да ме прашаме прво нешто? Кажи ми, ја знаеш ли Елена Петреска? Не. Не ја знаеш Елена Петреска пејачката? Не. Симни ми ѕвезди, не знаеш? Симни ми ѕвезди, симни ги за мене ти. Да, јас сум. Елена Петреска, ја знаете пејачката? Да. Да, и кажете ми дали ви се допаѓа? Па, да. Дали ви е згодна? Да. Да, фала ти многу. Чао. Там ја знаете ли Елена Петреска? Пејачката? Да? Да. И што мислите за неа? Ви се допаѓа ли? Да. Да, ви се допаѓа? Да. А кои песни од неа ги знаете? Сте биле ли некојаш на настап кај неа? Не. Не. Е, и штета. Значи ќе мора да одите. Да, и да ги научите песните и да ги пееме, важи? Драго ми е. Здраво, може едно прашање за еден тебе? Здраво, може едно прашање за еден тебе? Здраво, може едно прашање? Здраво, здраво, чао. Здраво, може едно прашање за еден тебе? Кажете ми, ја знаете Елена Петреска? Не, ја знам. Кажете ми, ја знаете Елена Петреска пејачката? Како не, ја знам. Моментално разговарам. Добро, значи ме препознавте, фала ви многу, ви се допаѓа ли мојата музика? Да. Сигурно, баш ми е драго. Девојчиња, здраво, може едно прашање? Кажете ми, ја знаете Елена Петреска пејачката? Не. Добро.